Значи, мислам дека вреди да се назначи тоа дека општина Чаир е нова општина, формирана со новата територијална поделба, која што произлегува од рамковниот договор. Јас сум првиот градоначалник на новата општина Чаир. Ова е трет мандат, значи при крај на трет мандат. Реално, значи, општина со таложени многу проблеми со децени и со многу малку можности, бидејќи треба да се имат предвид дека и децентрализацијата во Република Македонија е на почетно ниво, посебно во делот на фискалната децентрализација. Значи, тоа можам да посочам со еден пример, што само 3% од персоналниот данок и само 4,5% од ДДВ-то, кои што се главни приходи за општините или главни даноци, тоа покажува дека Македонија се уште е многу централизирана. Се уште, значи, негде над 95% од главните даноци остануваат за централната власт, а многу малку, значи, за локалната власт. Но со голема желба, со добра екипа, со добри проекти, ние направивме да најдеме и други извори, да дојдеме до странски фондови, до Светска банка, USAID, соработка со други општини, посебно Турска, сето тоа во функција за да се најдат дополнителни извори за решавање на добар дел од проблемите кои се таложени и ги тангираат граѓаните секојдневно. Имајќи предвид, значи, малата површина и густо населено, значи, со ова сакам да кажам дека нема површина во Чаир за големи фабрики, за големи бизниси. Туку карактеристика на Чаир се малите и средните бизниси, т.е. фамилиарните бизниси со посебна концентрација во старата Скопска чаршија, која што е најголема чаршија во Балканот, има над 700 дуќани. И во добрите времења, значи, таму обезбедиле, тука имајќи предвид дека е Битпазар, кој што исто така треба да биде еден од успешните проекти на Чаир. Македонија е мала држава, но со добри можности, која што е делот Европа и тенденцијата е да биде и фактички и правно делот Европската Унија, така вреди, значи, да се посети, да се видат убавините на природните убавини на Македонија, а воедно и да се видат можностите за инвестиции во оваа атрактивна земја.